I to za mene u ovoj konkretnom slučaju je bitno sledno. Čovjek od što je izbran, zakonito, sovesno da se vrši svoja ta funkcija. Zato što site institucije u naredni od period će biti seriozno observirani da li je ostvaruva svoja ta funkcija i odgovornost na zakonit način ili ne. Mislim da konečno treba se razbere da dođa krajot na politička ta arbitrernost, na besot na političkite partiji i arogantnosta, nametnuvanje na rešenja kadrovskih bilo kakvih drugih bez da se ispolna kvaliteti, ove kriterijumi za kvalitet i tako natamo. Da ne zborovam za ono, sve ono što znači sopartizacijata na institucijite dođa krajot. За жал, ние самите дома немавме доволно сили тоа, тој крај да го назначиме и да го пресечеме. Со отварањето на преговорите за членство во Европската Унија, тој крај доаѓа. Така што јасно, ево, ново избраниот обвинител за обвинителството за организиран криминал и корупција, само тоа му препорачувам. Не знам како е избран, што е избран, не сум завлегол во тоа. Доследно да се држи до законот, затоа што, како што видовме во поранешни случаи, што не било порано практика, доаѓа време веќе на одговорност, не само политичка, туку и казнена, кривична одговорност, на се повисоки и повисоки скалила на вршење на државните функции. Ние до пред 4-5 години немавме случај. Кој би ги гонел тие функционери? Обвинителството за организиран криминал е надлежно за гонење на високи функционери. Што го предводи тој? Ќе мора да ги гони. Секој што ќе ја злоупотреби власта, ќе мора да биде гонет. Видите, ја мислам дека и последните примери во последните 5 години кога ние имавме гонење и на премиери и на високи функционери, веќе покажува дека дојде крајот на времето на политичката арбитрерност што владееше 30 години во Македонија. И дека секој може да ја користи власта онака како што сака.